За еден месец Макфест ќе добие свој парк во Штип. Денес започна да се гради првото обележје посветено на најпопуларниот фестивал на забавна музика во државата. Овој проект се одржи фонтана, плато до фонтаната. Паркот ќе се задржи како парк околу фонтаната со обновување на стази нови и нов тревник, со поставување на додатни содржини, односно висечки мостови околу фонтаната, кои што ќе се одржат канделабри и звучници, за да можеме да ги емитуваме познатите рефрени од Макфестот. Исто така, на овој простор ќе бидат запишани и поранешните и идните победници на Макфест. На плочки ќе се означуваат, ќе се забележуваат сите победници на нашите фестивали уназад и оние што идат напред на победниците на Макфестот. Ке имаме еден амфитеатар кој што ќе го поврзува платото на фонтаната со пешачката зона на овој простор кој што ни се наоѓа од Класик во продолжение према плоштадот. Изградбата на паркот треба да заврши за еден месец, а истата ќе чини околу 130.000 евра. Средства обезбедени преку проект на Центарот за развој на ИПР. Проектот Паркот на Макфест е еден од проектите на прв на приоритетната листа за финансирање на проекти кои што се, за кои што средствата се обезбедени од програмата за рамномерен регионален развој во Република Македонија, или поточно тоа се средства од националниот буџет преку Бирото за регионален развој. Идејата конечно Макфест да добие своја обележје во Штип најде на позитивни реакции кај граѓаните. Штип е препознатлив по Макфест и треба да има нешто позабележително кој ќе дојдат на Макфест од друга страна. Добро е идејата, идејата е добра. Може да се изгради тоа, добро, одлично е тоа за град. Овој парк ќе биде местото каде во иднина ќе се означува стартот на најдобриот фестивал на забавни мелодии во Македонија, Макфест.